Evet, Deniz Ka sus venena cuba tradicional na manifestacija koja koja za žal беше некое време заборавена, еве со овие денешни денови, гледаме дека присуство на целото население, кога беше движење, даде пакет на денешни празник, Падник, односно денот пред кога се очекува Исус да се роди. Посебно сакам да напомнам ова место, дека, еве видите, и таа порака што ќе ја дадам, ја е до докторката Лидија, Димовска од Институт за јавно здравје, која направи една голема штета, која го уринираше Маришевскиот крај по хигиената, по почистиот воздух, а фактички она си го даде своето мислење, кое не знаеме од кое е намерачено, од кое е нарачено, али фактички она си го фекализираше својот авторитет јавен, за да каже нешто што не е во реалност, што не е во постојано. Затоа ние од ова место уште еднаш ќе видите младите протестираат на културен начин, дека овој крај е од секој пат бил најчист во Македонија, тоа е крај во кој има најмногу озон, град кој има најмногу кислород, град и Маришевијата место, каде има некаде около 370 автохотни растенија, каде има раритетни борови шуми, каде има раритетни шумски плодови и каде се во, како да кажем, е ставено во служба на, на пошумувањето, во служба на зажувањето на, на чистот воду со кој се ние гордееме. Затоа, обшенаш, јасно и гласно, мислам и нека треба ние знаеме крај на ваквите важни авторитети кои не знам по кој начин го дошло до тоа работно место и да дават истини, препакувани изјави и податоци кои не се точни. Затоа уште еднаш апелирам по сите она граѓани да, да го посетат нашиот Маришевски крај, најчистиот крај и воедно ние во секое време сме добри домаќини, во секое време сме нај докажени до сега во досегашната пракса и затоа апелираме да дојдат да Божичните празници, па и за другите празници, верове секој пат ќе биде добре дојдено место за сите наши љубители на Маришевијата. Деновиве излезе една спекулација дека Берово наводно бил најзагаден град. Дали е тоа реална оценка? Мислам дека не, еве веќе трети ден како сум овде. Не сум осетил такво загадување. На што се должат тие варијации во мерењата еве според вас? Можеби од нема ветер и греењето од дрва. Иначе у Берово, јако што знам, нема никаква индустрија, така да нема што да се загадува тука. Благодарам. Тоа. Имате ли време за едно кратко прашање? Денови ви излезе спекулација, Берово најзагаден град според вас. На што се должи тоа? Бидејќи очигледно еве гледаме дека. Па не знам баш да ви кажам на што се должи, меѓутоа никогаш во Берово не е бил загаден воздухот. Не знам од кај се нашол мерачот да го покаже. Тој степен на загаденост. Не знам, воопште сите сме збунени. Така. За изјавата дека во Берово е загаден воздухот. Еве, вие шетате и гледате. Така, и туристите рекоа дека. И не само тој ден сега што шетате тука, цела есен и цело зиме е вакво воздухот. Благодарам.